31.1. ове два дена бевме градоначалниците од североисточниот, источниот и југоисточниот Плански регион од Република Северна Македонија и градоначалниците од општините Долж, границата меѓу двете земји за идната соработка, за идната прекогранична соработка и идниот прекогранична идниот програмски период, значи 2021-2027, во кој еден од стратешкиот проект на програмата предвидува изградба и отварање на граничен приемен клепало со вкупен буџет од 10 милиони евра. Меѓутоа, бидејќи ова прашање е пласирано последните 30 години, ценам дека се додека не отпочнат активностите кои на вистина ќе ја вратат довербата на нашето население дека конечно ќе имаме и ние отварање граничен приемен и отварање кон Европа, ценам дека не треба го експлоатираме, бидејќи сепак годините наназад премногу ветувања, а многу мала реализација. Јас искрено верувам во тој процес. Знаете, сите ние, наш сон на генерациите пред е тој премиен да биде отворен, секако берува да има можност за да не биде последна општина на граница, него да има врата кон Европа и можност за поголема фреквенција на луѓе, стоки и услуги што ќе создаде, подобра локална економија и секако подобра благосостојба на граѓаните на општината.